Метео, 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 Велес, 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 Велес. Метео Велес, 17 јуни 2021 година, некаде околу 12 часот. Кај Болчиште, западниот дел од Велескиот регион, имаше нестабилност, ќе има и понатаму нестабилност. Одиме сега по ред. Сината боја, да не нагласувам повеќе пати, значи послаби врнежи до умерени врнежи, зеленкастата појаки врнежи, а додека потемно зелената, жолтата и кафената, односно црвеничката боја, таму ќе покажува поизразено нестабилно време. Со локални врнежи, грмотевици, можна и појава на град. Северозападните, поголемиот дел од западниот дел од државата, југозападниот дел од државата, значи, ќе има кратки, некаде и поројни врнежи. Одиме понатаму. Нестабилност, значи, околу Кичевскиот регион, поширокиот регион околу Кичевскиот дел, потоа према Крушево, Македонски Брод, јужно према Охридско, југозападниот дел од државата, Охридско-Преспанскиот регион, Пелагонискиот регион. Ќе видиме сега понатаму. Е, значи, гледаме каде има зеленкаста боја. Еве, овдека е, ќе зумирам малку повеќе, да се види дека ќе биде зафатено Прилепскиот регион, Битолскиот регион, делови од Крушевскиот регион, Македонски Брод, Могила, помеѓу Прилеп и Битола, Тополчани, значи ќе има изразено нестабилно време, меѓутоа тоа ќе биде краткотрајно во попладневните часови. Некаде до кај раните вечерни часови, значи ќе биде краткотрајно, ќе има нестабилност, можно е да има и појава на град. Потоа бранот ќе оди, значи, према Велешкиот регион, према Кавадаречкиот регион. Еве го тој бран. Значи, нестабилно време е можно, значи, во реоните Богомила, Извор, Чашка. Само сега ќе видиме по ред. Е, Теово, Богомила, Небрегово, Поменово, Извор, Мелница, значи тој реон што гравитира према Солунска глава, и во Велес ќе има можно врнежи, повеќе зад гровот ќе биде, што би рекле, во западниот дел, меѓутоа можно е, значи, и во Велешкиот регион исто така да има нестабилност. Потоа, значи, нестабилно време се очекува во северозападните, западните делови од државата, североисточниот дел и југоисточниот дел од државата, исто така струмичкиот, нешто радовишкиот, до некаде и Дојран, оние северни делови од Дојран, Николич, Ачикот према Богомила. Ете, такво време се очекува во државава и околу Скопскиот регион исто така можно е нестабилно време. А за текот утрешниот ден, подетелно во текот на следната метео објава. Да кажам дека и петок и сабота се очекуваат исто така локални врнежи и грмотевици, можно и недела, а во текот на следната недела ќе очекуваме температури и до 40 степени во текот на средината на неделата, некаде после 22, 23. Македонија навива за вас, пеат милиони како еден глас. Македонија сака победа, милион срца, една молитва. Македонија навива за вас, пеат милиони како еден глас. Македонија сака победа, милион срца, една молитва. Метео, метео, Велес, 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 Велес.